Oma že naskoro. Zasmija. Predskažala vidovitata žena. Što zboruvaš? Kakvi se tije izmislici? Zbesnala majkata i bez da i plati na gatačkata si zaminala. Najmnogu se nalutila samata na sebe, zašto bila lekoverna i malku glupava. Se pokajala što otišla kaj gatačkata. Ja nikogaš nisam bila na gatačka. Pa i ne treba da odiš. Da ne odiš. Što napravila majkata? Majkata napravila se da ja zaštiti najmalata kjerka, za da ne se sluči nešto neubavo, nešto čudno, da ne sretne nekoja zmija. No, jedan den, trite devojki otišle da se kapat vo jezeroto. Fustanite gi ostavile pokraj vodata. Кога дошло време да си одат, најмладата девојка преплашено вреснала: «Леле, змија!» Во незиниот фустан се скрила голема змија. Одмотувајки се и сснала на девојката: «Нема да излезам од фустанов, сето дека не ми ветиш, дека ке се омажиш за мене!» Девојката ветила такво нешто? Кутрата девојка, што можела друго да направи? Не можела да си оди дома гола. Ветила што ветила, ама само што заминала дома со сестрите, девојката заборавила на случката. По неколку дена, змијата дошла во куќата на девојката и засскала: «Ми вети дека ќе се омажиш за мене. Подготви се и одиме во мојот дом.» Така и било. Змијата живеела во преубав дворец, во кој немало што нема. Но дворецот бил под земја. Девојката била зачудена. Да, била под земја, но се околу неа било многу убаво. А во еден момент се стаписала. Змијата почнала да си ја симнува кожата. Полека, полека. Од змиската кожа излегло прекрасно момче. Змијата се претворила во момче. Да. А момчето не само што било убаво, туку било и мило, со добро срце. Така, девојката останала да живее со момчето змија во неговото подземно царство. Им се родиле три ќерки. Сите три биле убави, дури и поубави од девојката. Кога девојчињата пораснале, еден ден ја прашале својата мајка: «Мамо, сите одат на гостика и своите баба и дедо. Имаме ли ние баба и дедо?» Мајката ништо не одговорила, само една солза се стркалала по незиното лице. Една солза. Тажно. И пото? Еден ден, девојката го замолила момчето змија: «Дозволи ми, само еднаш, да ги посетам моите родители. Те молам.» Момчето змија се согласило. Ги качило жената и трите ќерки на грб и запливало преку морето. Кога ги оставило на брегот, им рекло: «Ако ве прашаат баба и дедо за мене, ништо не кажувајте. Кога ќе сакате да се вратите назад, дојдете овде и запејте: „Вита змијо, дојди по нас, како бродче, овој час!“» Дедото и бабата многу се израдувале кога ги виделе трите внуки и својата ќерка.
Дедото ја зел најстарата внука в раце и ја прашал: «Душичке, кажи ми како живеете и каков е вашиот татко?» Девојчето внимателно одговорило: «Живееме како и сите други луѓе. Убаво живееме.» Така одговорила и втората внука, а третата, најмалата внука, брзо-брзо рекла: «Нашиот татко е змија. Не донесе на грб преку големото море и ни рече кога ќе се враќаме да запееме „Вита змијо, дојди по нас, како бродче овој час“.» «Аха, така ли?» рекол дедото и срипал од столчето. Ја зел пушката, отишол на брегот и запел: „Вита змијо, дојди по нас, како бродче овој час“. Огромната змија се појавила, а дедото нанишенил и пукнал. Бум! И ја погодил кожата на змијата. И во тој момент кожата се одлепила од телото на момчето. Момчето излегло од вода здраво право, застанало до збунетиот дедо и го прегрнало: „Ви благодарам што ме спасивте од страшната магија. Една злобница, жена лоша како змија, фрли магија врз мене, зашто не сакав да бидам зол како неа. Сега сум слободен.“ Дедото го прегрнал својот зет, го однел дома и сите заедно, како едно големо семејство, живееле долго и среќно. Кожата од змијата продолжила да плови низ морето. „Може би бара друго момче за да го магепса. Кој знае?“